28 професионални пожарникари од Територијалната противпожарна единица Штип денеска го одбележаа 20 мај, денот на пожарникарите. Овие 28 пожарникари се подготвени во секое време да одговорат на сите интервенции и располагаат со современа опрема за работа на терен. Во изминатиот период единицата е зајакната со вкупно пет нови возила, со што значително се подобрени условите и ефикасноста на интервенциите. На одбележувањето денеска меѓу присутните беше и градоначалникот Јорданов, кој даде силна поддршка на пожарникарите. Пред камерите на медиумите тој најави дека во следниот период приоритет ќе биде набавка на специјализирано возило со скали за интервенции на висококатници. Да посакаме во сезоната која што престои помалку работа, но припадниците на Територијалната противпожарна единица да бидат на висина на задачата, да бидат во служба и сервис на граѓаните. Она која што е наша цел е во периодот кој што следи да продолжиме со промена на состојбите во насока на подобрување на и модернизирање со нова опрема, со нови возила, со подобрување на состојбата во рамки на Територијалната противпожарна единица. Она која што сакам да го споделам како информација е дека во изминатите 4 години оваа локална власт успеа да обезбеди пет возила, на нови пет возила на Територијалната противпожарна единица и дополнително единици на опрема кои верувам дека служат во секојдневните обврски и услуги кои ги даваат припадниците на Територијалната противпожарна единица. Два камиони за шумски и урбани пожари набавивме и дополнително три теренски возила, што навистина за еден краток временски период е голем исчекор. Секако не застануваме овде, секако дека има потреба за дополнително модернизирање и подобрување на состојбите. Од одбележувањето командирот Благој Ренчов кажа дека оваа година, за разлика од претходните, бројот на интервенции е драстично намален, поготово кога се во прашање оџаците. Во моментот Територијалната противпожарна единица брои 28 професионални пожарникари кои во секое време се спремни да одговорат на сите предизвици. Во делот на опремата, како што спомна градоначалникот, значи, за краток период набавени се нови возила, не застануваме тука. Се надевам дека во за краток временски период ќе набавиме, значи, и возило со скали кое ни е неопходно. За разлика од претходната година, оваа година, значи, бројот на интервенции е драстично намален, поготово на запалените оџаци. Инаку денот се одбележува секоја година на 20 мај и има за цел да ја покаже важноста на пожарникарите во општеството.